Много добро слушам ова вести од вас. Живеете умно таму, имате храна, јадење, пиење. Ама имаме и ние. Затоа ние имаме и роден правиме на куче, на маче. Можда гледате. Не, ние. Потреба за многу пари нас. Имате голем чест да видите како се живеет кај нас. Ние како живееме во градот. И фала ви за честа. И кој го гледа за сите поздрав. Памтете не, кој сме ние? Живеат кај нас. Пари имаме и крави да жвакат. Лека адат, лека пијат, тие се скржави. Немат, не фрлаат пари тие. Кило патиджери купат кој да вохрит. Кило пиперки, ние јагниња земаме. Јадите музика, алол ви се. Хајде. Вака се живи во Охрид. Ама поќе. Вака се живи во Преска. Ушен. Ушен. Бартиќ. Вака се живи во Охрид. Ушен наш. Вака се живи во Охрид. Памтете не, кој сме ние. Еден телевизор во три места. Сани, Сани, Сони, Сани. Па се гледат камерата, срамота е шо правите ме. Приберете се малце ме. Да знаете дека се душа луѓево. Најдобрите музиканти во градот. И тоа да го знаете. А јас имам пари. Вака се живеат кај нас, да знаете. Ајде поздрав.